Бургутов, што читаш? Нели? Што читаш? Што се смееш? Читам Не снимам да знаеш. нешто овие од Европската фудбалска асоциација или УЕФА, позната, му се свртеле на нашиот френд Джани Инфантино и фронтално излегува против неговата идеја за делумна приватизација на ФИФА. Па нешто си мислам вака врз база на моето искуство. Ќе падне ли Джани со ова што сака да го направи приватизацијава, да продаде на тамо на американциве 20%? Ќе падне ли? Па мислам дека овој чекор му е премногу ризичен и дека сериозно му се ниша фотељата, дури многу по-сериозно од времето кога Блатер влезе во некои коруптивни скандали и ситуации. Ова е уште полоша ситуација, бидејќи Апла се гледа дека Джани е поврзан со првиот човек на Америка, со првата светска сила, па и првата земја која ги диктира. Потоа јас што го прочитав некој Зет, така не знам, брат на Зетот бил тој што ја формира фирмата. Не, тука ќе излезат научик на сите. Доналд Трамп, брат на Зетот на Доналд Трамп е тој што ја формира фирмата со која што сака ФИФА да влезе во дил за тие 20%. Добро, ние уште дека бевме во Америка на светското првенство, јас и ти разбавме од една наша македонка која работи во кулата на Доналд Трамп, која се работи жената професионално, се работи, дека ФИФА има изнајмена канцеларија таму, некој деловен простор и дека врши некои активности. Сега колку е тоа коруптивно или колку е реално е друго прашање, ама врските се тука. Чеј, само да те прашам, сега ме интересира светсково првенство ако го бойкотираат европјаниве како што денеска излегува на состанок пишуваат сите медиуми и странски. Да. Што ќе се случи ако го бойкотираат? Мислиш дека ќе падне Джани поради тоа или дека ќе се против? Не. Прво, сосема е погрешен ставот и перцепцијата на фудбалската публика и во Македонија и во Европа и во светот дека нешто ќе има гласање на 211 членки на ФИФА држави и дека сега тие треба до 19 септември да се произнесат, па на Джани Инфантино ќе му се стресат нозите и врз база на тоа изјаснување ќе ги преземе наредните чекори. Прво, Джани Инфантино е 25-6 години, 30 години во ФИФА, ги знае сите чекори. Негов учител или професор е Сеп Блатер, така што моите аргументи и моето искуство вели дека овде има сериозна војна меѓу УЕФА и ФИФА, но дека Джани Инфантино нема така лесно да се предаде, нити пак туку така врз база на ова изјаснување на 55 членки на УЕФА ќе се откаже од идејата. Не, тоа нема да се случи. Добро да, и на што ќе личи тоа светско првенство без европјаниве, без најдобрите фактички. Ова светско првенство изминатите, освен минатото кога Аргентина беше шампион, се покажува дека европјаните царуваат со фудбалот на светските првенства. На што ќе личи светско првенство без европјани? Убаво го отвараш тоа нема на ништо да личи, бидејќи на последното кај што бевме јас и ти пак ја кажам, од 8-те најдобри 6 беа од Европа. Па не само на тоа, и на последните 6 светски првенства. Не. Освен Аргентина на минатото, све европјани, Франција, Германија, значи сите тие победувале. Значи кога англискиот премиерот на Велика Британија, не англискиот. Добро. Ќе излезе со став и ќе застане фронтално против ова размислување на Джани Инфантино. Одлуката не е донесена. Тоа е размислување на Джани Инфантино и план. Тука нема одлука, тоа е донесено. Иако позадина мислам дека Джани завршил со тоа и ќе го спроведе. Не му треба нити гласање, нити поддршка од 50% како многумина што мислат. Доволно е да го изгласаат членовите на извршниот одбор на ФИФА. Прашањето е дали тоа ќе го удри по глава со европски камен од УЕФА и ќе падне. Тоа е прашањето. И ти не мислиш дека ќе падне? Јас мислам дека ќе падне, ама нема да падне утре или задутре, нити до 19 септември, дека тоа ќе трае година, две, ќе има процеси, сега ќе има малку притисок во Европската фудбалска унија, односно во фудбалските асоциации членки од различни видови притисоци кои се поврзани со фудбалот, меѓутоа кои се поврзани со други нешта. Па земјите членки полека малку ќе почнат да се колебаат дека можеби е тоа добро, наместо 10-15 милиона да лапнат 40 милиона. Така да нема така лесно да оди. Иако сериозно е различена позицијата на Джани Инфантино. Ај сега пред да
извини, вака ще ти упаднав со снимањево, ама да те прашам уште нешто. Да. Да се вратиме малце на домашен терен, кратко. Ајде. Вардар експресно ги заврши настапите во Европа со дрва и камења кон извршниот директор. Мислиш дека целата вина е на него? Па, За се ова што се случува и усвари што се Не, случува. не, Вардар вина- не игра Европа, ама вина носи немање тренерот. публика, нема и па се добро тренерот, он го Не. донел сигурно, не го Па донесо добро, ама вјатра. не може сега Пураме не крив за се, ај ќе го избркаме и ќе тргне на подобро. Ај што не Ама исто е со Джани Инфантино, ај ќе го избркаме Пураме, и што Вардар ќе биде шампион на Европа. Може да се распадне за 2 дена без Пураме. да се распадне без Пурамен. Ќе се распадне. Па Зошто би се распадне? Па сите конци он ги држи. Од косење трева на хиподром до организирање на патувањето. Добро да, до а тоа случување- уредно ли е да ги држи па он сите конци? Не, тоа нема, тоа не личи на Вардар. One man show. Нема никаква концепција, нити долгорочна стратегија. Се е за мој Стојанче. Краткорочно. Ама така, ама он ја држи. Значи, од една страна, ако си оди, Вардар ќе се распадне. Распад А од систем друга ќе биде. страна, сега кога е, не чини, нема публика, нема резултати на меѓународна цена. И сега, удоле, како беше, угоре високо, удолу длабоко. Значи, Пураме направи резултати, тоа не го вади од калта и од тоа Не што од калта, луѓето од не го несакањето сакаат. на, да, не го ама сака. Вардар е у кал. Вардар не е Вардар со блескави резултати, шампиони и куп што освои. Вардар нема ништо пак. Пак е у калта, На, пак е у кое, калта. на што ништо мислиш? Па има ли некоја собственост Вардар своја? А, мислиш на собственост нема, е па нема. Да. Канцеларија нема. Добро, ова што го имаат во хиподром им е само на таму на концесија. Јавно приватно партнерство и Може ли спомешна тоа на работа. хиподром да стане на Вардар бе некако? Може. Може, а? Па може Пурамен да го реше, ама со помош на тие што го подржуваат. Аха. Не знам зашо не се. И добро, стварно, еве, не дај Боже, Вардар се распаѓа, тие пехари, медали, печати, кај одат тие, бе? Па ја од времето кога бев потпорал сакајки или не сакајки дознам дека печатите и легитимациите генералниот секретар, еден исклучително човек лојален на Вардар, Никола Коко А, на Стојановски, Коко, ги чуваше во неговиот стан. И легитимациите и печатите. И сега не дај Боже, Сега најлошото како е, доаѓа не? на Вардар, кој ќе ги чува? Пак ли колко ќе Па ги чува? Коко ќе ги чува, нема друго. Нема Само ка- Коко го сака Вардар. Нема канцеларија Вардар. Канцеларија нема. Како колку луѓе кои се лојални, кои го сакаат Вардар и кои работат за плата, има еден и уште еден можеби, не знам кој е. Економот, ако е, А Вардар има ли собрание, бе? нема. И како може да функционира без собрание? А функционира, нема. Че малце, нели на времето Вардар беше сега малце се одолжува, ама кратко само. На времето нели Вардар беше под град Скопје, имаше своји акции град Да. Скопје. Сега има ли град Скопје? Ваljda- Најверојатно има некој малцински удел, ама собранието се држи Нели како време, АД. нели едно време беше овој како градоначалник Христо Пенов председател на собрание на Вардар, тоа го памтам. Да. Сега може ли да биде градоначалникот на Скопје председател на собрание на Вардар? Може, Пример. може, Орце му личи како поранешен комите и како највеќе на Вардар. Може Па да биде, тоа- ама зошто тоа- не го земаат, не знам. Се ми се отвара тоа да се случи, нема ли малце да се привлече повеќе публика на стадион? Па тоа е жално за толку малку публика. Веројатно треба нови фудбалски имиња, да речеме председател на собрание да биде Кочо Демитровски, подпредседател Чичко да Коче биде. со годините ќе Да. го има? Не, Ќе биде, тоа е почесна функција. Почесен председател како Дончевски што е почесен председател на клубот. Ба не, зборам добро, да, убаво, не го зборувам за нешто стварно некој да работи, да се привлече, еве. А Значи- можат ли мислиш дека имиња фудбалски Може, вардарски може, да привлечат публиката? Може. Панчо Пошто Балевски е еден очигледно од дека тие. актуелниот извршен директор ја одбива публиката. Значи, Наташа, ако дојдат Бобан Бабунски, Љупче Марковски Калов, Саша Чирич, Александар Васовски, да се соберат у Вардар, ако еден Ѓоко Каджиевски го земат како советник за кадровски прашања у Вардар, па ќе дојдат 2000 публика само за Ѓоко ќе дојдат. Аха. Добро, ајде, фала ти. Извини, вака што ти влегов уште еднаш као Дај за Џани да Уживај. ти кажам уште два збора. Не, бе, што за Џани да ме кажеш? Значи, Џани ќе си спие мирно во Цирих, да не се тревожите. Гледам дека и ФФМ застанал против Џани, тоа не е ништо лошо, да не мислам. Кај прочита тоа? А, што вика сите? Експертите сите са, Така, значи ФФМ Ај, ваја. кај сите турци, таму и гола сан. Тоа
тоа така се вика, не може ФФМ да оди настрана. Меѓутоа тоа ништо не значи. Нити ќе има гласање, нити ќе има прегласување до 19 септември, нити Џани ќе се изплаши од ова, може да го случи тој договор за 20% приват на ФИФА да биде. А понатаму процедурата начело со премиерот на Велика Британија и сите негови сателити околу него ќе си ја тераат, ама додека ја истераат, најверојатно ќе летаат пари у седиштето таму, кај беше у Цирих, како на блатер што му летаа. Ајде да завршам, не ти е малце срам после толку време на светско првенство што се умори сега тука да уживаш на плажава? Не ти е незгодно малце? Овие другарите чекаат да направам 10 светски првенства за да се испокараат. Еј, стварно, човече. Може сега и 11-тото мое светско првенство да не се одржи, ако не играат европјаните. Влегуваме у историјата. Не. Влегуваме у историјата прво како единствени сега на светско, после како единствени кои што биле на последното заедно со Европа. Значи давам честен пионерски збор пред ова, пред брановите на Белото море. Доколку се бойкотира наредното светско првенство од европските репрезентации, Мијалче Доргутов не оди, за Наташа Доргутов не можам да гарантирам. Ај, јас со Џани сум прва другарка, ше ти на тебе. Па се сликаше со него на градски стадион се сликаше. Ајде, фала ти Доргутов. Поздрав Џани, држи се, не се давај. Оди бе, сите сакаат Џани да падне, ти не се давај Џани после ова со Трамп што го прави. Пурамен ќе падне поправо од Џани, што ти е тоа? Ај, тоа да го видиме. Пурамен ќе падне да видам да не верувам. Ај ќе видам. Па сега ако падне Пурамен не ми се допаѓа. Затоа што велиш ќе падне Пурамен, а велиш дека Пурамен ако падне Вардар ќе заглави. Вардар ќе заглави. Вардар без Пурамен ќе се удави за 2 дена. Ај со нови вести tomorrow. Аврио. Поздрав.